Политичката партија Десна за 6 дена од сега треба да слави 1 година постоење. На 12 декември минатата година истата е регистрирана со судско решение, кое веднаш станува правосилно. Во своето едногодишно постоење на Десна, чиј председател е Љупчо Палевски Палчо, партијата има организирано 2 конгреса, едниот веднаш по регистрирањето, а вториот на почетокот на август на местото наречено Трескавец. Група од 100 членови биле присутни на собирите. На дел од фотографиите може да се забележи и еден од осомничените во случајот за малата и велешанецот Панче. Ова позади мене е седиштето на политичката партија Десна. Политичка партија чиј председател е првоосомничен за свирепото убиство на 14-годишната Вања Ѓорчевска и 74-годишниот велешанец Панче Жежовски. Официјалната страна на Десна не е во функција, па така главен извор на споделување на информација од страна на партијата е нивната Facebook фан страница, која е прилично активна. На фан страницата често може да се забележат објави од појавување на Палчо, како и видеа од неговите подкасти. Она што е забележливо на страницата е што во повеќе наврати очигледен е антизападниот наратив, како и линкови од постови чија содржина е проруска. Од тука се и се поголемиот дел од шпекулациите дека токму партијата на Палевски е финансирана од сомнителни извори блиски до истокот. На страницата на Десна на социјалните мрежи има и дузина на фотографии од дружби на членовите или пак симпатизерите на истата. На неколку фотографии може да се забележат и тројцата од осомничените, како и фотографија на лицето кое е осомничено дека го превезувало Палевски низ Србија и Бугарија. Покрај останатите објави има и постови со критичка содржина кон ВМРО ДПМН и нивното лидерство. По страшните случувања со Вања и Панче, дел од јавноста веќе бара забрана за постоење на партијата, а сличен став имаше и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Вакво криминално гнездо како што е направено мора да се разбие до крај. И такви политички партии кои што со не знам какви провиненции ова го прават, како што е таа која што е формирана, таа мора да биде дерегистрирана. Прашан за какви влијание од странство се работи, Спасовски рече дека мисли на ставовите што ги застапувала оваа политичка партија. По повод случувањата се огласија и од партијата Десна. Политичката партија Десна за своите членови и председателот на партијата, доколку се докаже дека се виновни, бара да бидат најстрого казнети. Во меѓувреме, апелираме да се почитува уставно загарантираната презумпција на невиност на осомничените и обвинетите, додека не се докаже спротивното. Од партијата истакна дека согласно нивниот статут ќе го замрзне членството, функциите и активностите на обвинетите до крајот на процесот.